Адриан Стефанов, трета година, филолошки факултет. Со еден месец и еден ден за доснување, на сите припаднички на женскиот пол им го честитам 8 март, денот на жената. Без разлика дали сте го поминале на луксузна или романтична вечера во Лонгуров, или пак сте сватиле дека не ви е до играње оро кога дискриминацијата и насилството врз жените се уште застапени во огромен степен, па сте одлучиле да се бунтувате и да подпишете многу онлайн петиции, со кои барем малку ќе придонесете во запирањето на ова лудило, се надевам дека сте го поминале овој празник чувствувајќи се мокно, како што и заслужувате да се чувствувате секој ден од вашите животи. Јас не сум овде да ви кажам како да го прославувате 8 март. Не сум овде да ви кажам дека е погрешно да се опуштите и да го прославите овој празник во некој ресторан. Не сум овде ниту пак да ве бодрам, да го заземете вашето вистинско место во обштеството. Не сум овде да зборувам за феминизам, ниту пак да промовирам патриархат. Всушност, не сум сигурен ниту дали сакам да зборувам за полова еднаквост, тоест да ставам на кантар две различни нешта и да утврдам дека тежат исто. Не, ја сакам само да ви раскажам една вистинска приказна. Приказна која сите добро знаеме, но некако постојано забораваме. Не, не е за Клара Цеткин и Роза Луксембург. Не е ниту за потеклото на дискриминацијата. Дејството на мојава приказна се одвива уште пред настанокот на човештвото, пред 14 милиарди години. Приказната за точката. На почетокот беше точката. Се беше во неа и се стана преку неа. Целиот универзум, ако може така да се нарече, беше кондензиран во една точка. Точка помала и од најмалата честица која денес постои во нашиот универзум. Потоа одеднаш таа се прошири и во неа се создадоа галаксиите, звездите, планетата Земја, мажот и жената. Тие живеа во хармонија, се додека не се почувствуваа отугени од точката од која беа дел, отугени еден од друг. И тогаш, го зачна концептот за пријател и непријател. Видоа непријател во себе, во брата си, во спротивниот пол, во природата, во Бог. Се поделија на безброј групи кои работеа едни против други. Поделбата растеше илјадници години и во еден момент научниците дознаа за точката. Емпириски доказ не обедини во најшироки можни рамки. Се потврдија зборовите на оние малку кои низ вековите велеа сите сме едно. А дали луѓето го сватија значењето на ово откритие? Дали извлекоа некаква поука од него? Тоа не е важно, затоа што промената може да започне овде, сега и од самите нас. Прв чекор. Кога ќе излезете од овие врати, дишете длабоко и погледнете околу вас. Во небото, во природата, во животните, во луѓето. И почувствувате како сите заедно сме дел од оваа гигантска точка. Кога некој, што го сметате за различен од вас, ќе ве повреди, сетете се на точката од која двајцата имате потекнато и во која се уште престојувате. И почувствувате како сите разлики, полови, национални, верски, идеолошки, се топат и останува едното. Нека таа љубов започне од вас, нека се шири и нека ја опвати целата планета. Не чекайте на светските лидери. Тие треба да ја сватат оваа порака преку нас. Ви благодарам.